Добър ден, ученици! И аз съм Дарго Костенцов, наставник по история в основното училище Ацо Шопов в Бутал. Деничната содържина, която трябва да обработим нова част, се вига македонската държава в времето на Александър III Македонски. Конкретните цели, които трябва да се реализират за време на часа, са следните. Учениците да се запознаят с одлагението на Александър III Македонски, начало на македонската държава, да се запознаят и да опишуват за ширинята на македонската държава и низиното значение, да ги разберат походите и ширинята на македонската държава. Пред да започнем с обработка на днешната наставна съдържина, да се подсетиме на предходната лекция и да се опитаме да ги отговориме следните прашения. Кои реформи ги спрва кралът Филип II, како биле покорени хеленските градови държави? Филип II спрва повеќе реформи, от които най-значена е военната и монетарната реформа. Со военната реформа, воел постојана воена единица, односно македонската фаланга, како основна воена единица, односно истиот воел редовна организирана војска. Со монетарната реформа започна да кова златни монети, односно Филип II е првиот македонски крал кој што ги кова златни монети. На тој начин македонската држава во овој период дополнително економски ке зајакне. За второто прашање, како биле покорени хеленските градови држави полиси, можеме слободно да кажеме дека Филип II доста успешно и е искористил неслободата која што владеела помеѓу хеленските градови држави и успел да ги покори. Во решавачката битка кај Хаеронеја во 338 година пред нашата ера, македонската војска извојувала победа над хеленските полиси и хелените да биле принудени да го признаат Филип II за врховен и политички водач. Првата точка од денешната лекција се вика средување на состојбата на Балкана. По смртта на Филип II, на македонскиот престол ќе застане Александар III Македонски, кој што ќе управува со македонската држава од 336-та па се до 323-та година пред нашата ера. Кога станал крал, тој бил релативно млад, имал само 20 години, но истиот се одликувал со голема способност, енергија и храброст. Уште од најрани години, значи уште 16 годишна возраст, ќе се вклучи во војните походи на неговиот татко и ќе го стекне потребното воено искуство. Откако ја добиле веста, покорените балкански народи и одредени хеленски полиси се обиделе да отворат македонската власт, но Александар ја зацврстил својата власт со победата над хеленските полиси и ги принудил да ја признаат неговата власт, односно да го испочитуваат сето тоа што било договорено по битката кај Хаеронеја. Откако била средена состојбата на територијата на Балканскиот полуостров, Александар III Македонски ја започнал со подготовките за походот кон исток против Персија. Втората точка се однесува за походот кон исток. Походот кон исток против Персија започна во 334 година пред нашата ера. Персија во овој период е многу поголема и истата имала многу поголема војска за разлика од македонската држава, но нивната војска била слабо организирана. Александар III Македонски на овој поход повел околу 40.000 војници и првата битка во која што се судрила македонската и персиската војска се одвивала кај реката Граник во Мала Азија, во која што македонците извојувале голема победа. Дари III, со цел да го спречи понатамошното навлегување на македонската војска, се обидел да стави крај на сите овие војни походи на Александар, но во битката кај Исос персиската војска повторно ќе доживее голем пораз. По почетните победи, Александар III Македонски се упатил кон Египет, кој во овој период бил под контрола на персиската држава и истиот во Египет бил пречекан како освободител, дури бил прогласен за фараон и син на богот Сонцето Амон Ра. На брегот на Средоземното море го основал градот Александрија, кој за време на неговото владење, односно по неговата смрт, за време на династијата на Толемеидите, ќе доживее голем културен процвет. Покрај градот Александрија, кој што бил формиран во Египет, за време на неговото владење, во покорените држави Александар Македонски основа повеќе градови кои што го носеле неговото име. Понатаму, Александар III Македонски се упатил во центарот на Персиското кралство и во решавачката битка, која што се одиграла во 331 година пред нашата ера, кај местото Гавгамела, персиската војска повторно била поразена и Александар се крунисал за крал на Азија, а за престолнина подрал градот Бабилон, кој што се наоѓа тука на оваа карта.
по завршување и по освојување на останатите територии кои што биле под контрола на Персија, Александар продолжил со своите воени походи и истиот дошол до судир со владетелот на Западна Индија, кралот Пора. Значи, ова на картата што го гледате тука е македонската држава во времето на Александар III Македонски. Конкретно, ова е целата територија која што била освоена од страна на Александар III Македонски. По успешната војна против кралот Пор, Александар III Македонски успеал да ја прошири својата држава на три континенти и македонската држава да стане светска сила. Но во овој период кај војската ги се појави незадоволство поради долгите војувања и била донесена одлука за повторно враќање кон Бабилон. Значи, патувањето кон Бабилон било многу тешко, затоа што војниците се сретнале со многу тешки временски услови, патувањето претежно било по копно и по море и во претежно пустински предели. Кога стигнале во градот Суза, настанала една масовна свадба помеѓу македонците и персиците, се смета дека околу 10.000 македонци земале за жени персики, и истата свадба била направена според персиските обичаи. Плановите на Александар III Македонски за нови походи не се остварила поради неговата прерана смрт во 323 година пред нашата ера. За домашна работа имате едно кратко истражување за Александар III Македонски. Конкретно, Александар III Македонски е еден од најзначајните владетели од македонската и од светската историја, кој што успел да ја прошири македонската држава на три континенти. Истиот е еден непобеден воин кој ќе постави едни нови норми за војување, затоа што никогаш во за време на своето освојување не претрпал пораз. По неговата смрт ќе настанат кавги за кој да го наследи и токму поради тоа неговата држава по неговата смрт ќе биде поделена помеѓу неговите наследници, односно диадосите. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.